За тоа колку во Македонија луѓето посетуваат психијатар за одредена фобија, разговараме со доктор Весна Дамјановска, психијатар во поликлиниката Мавара. Докторке, колку во Македонија луѓето посетуваат психијатар за одреден страф и дали некој пациент кажал дека сака да се лечи од фобија? Посетите на пациентите со фобија во поликлиниките при здравствен дом, бара од моје лично искуство, се доста ретки. Јас би сакала пред се да објаснам што представува фобија за пошироките кругови, нели, за гледачите, за граѓаните. Фобијата представува чувство на страф кон одредени ситуации или објекти. Тој страф е нереален, нерационален и предизвикува кај пациентите однесување на избегнување на конкретната одредена ситуација или објект, предизвикува чувство на анксиозност. Сега би требало да ви го објаснам и да, значењето на анксиозни пациенти. Веќе во последно време многу се говори за анксиозност. Токму така, самата анксиозност представува чувство на една внатрешна напнатост, немир, непријатно исчекување дека нешто лошо ќе се случи на самата личност или на некој близок член од семејството. И сето тоа е пропратено и со телесни соматски симптоми. Најчесто е тоа препотување, ги облива студена пот, мачнина, чувство на кнедла во грлото, потоа некогаш е пропратено со главоболка, тресење на раце и така натаму. Колку се свесни пациентите дека во суштина тоа е психички проблем, а не физички проблем? Мислите на телесен проблем. Така, да. Значи, пациентите, за жал, често пати не се свесни дека тоа представува психички проблем и може би ќе се обратат за помош кај матичниот лекар, меѓутоа како причина за посетата на ги наведуваат телесните симптоми, главоболката, покачениот крвен притисок, срцебиењето и така натаму. И многу често и самиот лекар не успева да одгонетне дека се работи за психолошка подлога, па често пати ги праќа на скапи медицински исследувања, испитувања, боледувања, кои што, нели, го нарушуваат и комодитетот на самиот пациент, загрижен за своето здравје. Кога треба да се замине на лекар и кои се последиците доколку не се лечи оваа анксиозност? Значи, анксиозността сама по себе, многу често самите пациенти, а и матичните лекари, ја лекуваат со давање на лекови за смирување, кои што бензодиазепини најчесто, типот диазепам, лексилиум, кои што пациентите па понатаму по навика редовно ги користат, долготрено ги користат и со тоа си нанесуваат штета повеќе него што си помагаат, бидејќи ваквите лекови не лекуваат, со текот на долготрајното користење се стекнува и толеранција кон препаратот, така да тоа е седно. Вашиот предлог, иве, отворивте и центри за депресија, токму таму така не треба да се закажува, нема упати. Токму така, значи, анксиозноста, која што представува една лебдечка непријатност, исчекување на нешто непријатно, едно напнато расположение, раздразливо, е генератор понатаму за појава на депресија. Често пати овие две расстройства одат заедно. Повеќето од 60% од пациентите имаат комбинирано и анксиозно и депресивно расстройство, кое што пак како само по себе бара лекување, диагностицирање пред се, соодветно лекување и се разбира постои и излекување од таквата состојба. Депресијата, малку да ја појасниме, таа е состојба на едно немотивирана тага, на потиштеност, празнина, безволност, нарушени се сонот, апетитот, намалена е животната радост. Ваквите пациенти понекогаш отсуствуваат и од работа, бидејќи се и професионално, и во семејни услови неефикасни. Така што депресијата бара лекување, постојат добри препарати кои што помагаат. Еве, сега се отворија и центрите за депресија, каде што пациентите може да бидат прифатени без упат, без партиципација, значи бесплатно, да се постави дијагноза од страна на лекар-специјалист-психијатар,
понатаму да му се издаде некаква белешка со која што тие понатаму кај матичниот лекар може да го продолжат лекувањето кај психијатар кој што самите ќе го одберат. Постојат 5 центри за депресија во склоп на здравствен дом, тоа се поликлиниката на МВР, поликлиниката Јане Сандански, поликлиниката Ченто, потоа поликлиниката Букурешт и поликлиниката, не, во Битпазар ми се чини дека не постои, петиот центар би бил Ѓорче Петров, ако не го споменав. Ви благодарам многу за гостувањето. Ви благодарам и вас за поканата и би ја искористила можноста да ја честитам новата година и предстојните Божитни празници на гледачите на Канал 5.